Продолжуваме со снимање на нови предавања од ниво А2 на YouTube каналот Германски јазик онлайн. Во ова видео ќе се запознаеме со типовите на неопределени заменки и ќе извежбаме некои примери. Индефинит прономен или неопределени заменки. Какви типови на неопределени заменки постојат? Прв тип артикел врт als прономен или членски зборови како заменки. Потоа индефинит прономен für Personen oder Sachen. Тоа се неопределени заменки за личности или предмети. Тие се делат на индефинит прономен nur für Personen или само за личности. Потоа nur für Sachen или неопределени заменки само за предмети кои се користат. И für Personen und Sachen или неопределени заменки кои се користат за личности и за предмети. И како трет тип ќе ги споменеме индефинит прономен деклинацион или деклинација на неопределени заменки. А сега да започнеме ди индефинит прономен или неопределени заменки. Што се тоа неопределени заменки? Тоа се заменска форма што не покажува за специфично некој или специфично нешто. Најчесто се користат како замена за именката во реченицата. Се користат кога именката е непозната, не сакаме да ја опишеме или нема потреба. Например, тој има нов брод, но и јас имам таков. Во овој случај неопределена заменка е зборот таков. Некој постојано ме вознемирува. Во оваа реченица е зборот некој или никој не е подобар од мене. Зборот никој е неопределена заменка. Какви типови на индефинит прономен постојат? Ќе ги кажеме уште еднаш. Тоа се членски зборови како заменки. Потоа неопределени заменки за личности или предмети. Овој тип се дели на заменки за личности, заменки за предмети и заменки кои се користат и за личности и за предмети. И на крај ни останува деклинација на неопределените заменки. Како се формираат индефинит прономен? За индефинит прономен важат правилата за падежите и родовите на именките. И тоа, кој падеж е, се открива според правилата за номинатив, акузатив, датив и генитив, што можете да си повторите во нашите видеа за падежи од ниво А1. И важно е да се знае именката во кој род спаѓа. За индефинит прономен потребна е деклинација. Суфиксот на индефинит прономен е истиот од членуваната именка. Со тоа, формирањето на неопределени заменки малку ни се олеснува, ако претходно сме ја учеле основата. Суфиксот се добива соодветно на падежот и родот. Например, ist das teure Handy? Nein, das ist keines. Дали е ова скап телефон? Не, тоа не е. Möchten Sie eine Traube? Ja, ich möchte eine.
Сакате ли грозје? Да, јас сакам. Hast du Kinder? Ja, ich habe welche. Имаш ли ти деца? Да, јас имам. А сега да ги опишеме кои неопределени заменки ќе ги учиме во ова предавање. Тоа се ein, kein, welch, во превод нешто или нешто малку, man, во превод кој било, некој, тоа е заменка без лице. Manche, некој или некои. Једе, секој. Jemand, некој. Irgendjemand, некој си. Niemand, никој. Alle, сите. Alles, се. Viele, многу. Viel, исто така многу. Mehrere, повеќе. Etwas, нешто. Irgendetwas, било што. Einige, неколку. Пота wenig или малку. Keine, во превод никој или никои. И nichts, ништо. За да не ни се мешаат, кои заменки спаѓаат за личности, кои за предмети, а кои се заеднички, ќе ги видиме уште еднаш истите заменки кои претходно ги споменавме, но во табела. Од левата страна ќе ги имаме неопределени заменки кои спаѓаат во личности и предмети, во средината оние за предмети и од десната страна само за личности. Alle, сите. Alles, се. За личности немаме од оваа заменка. Потоа једе, секој. И jemand, некој. Viele, многу. И viel, многу. Mehrere, повеќе. Manche, некој или некои. Etwas, нешто. И во перзонен го имаме man, за кој немаме македонски превод. Einige, неколку. Irgendetwas, било што. И irgendjemand, или некој си. Wenig, малку. Welch, нешто или малку. И keine, никој или никои. Nichts, ништо. И niemand, никој. Можеме да забележиме дека имаме сличности меѓу неопределените заменки, без разлика дали се зборува за предмети, личности или за двете. А сега да започнеме со првиот тип на неопределени заменки, а тоа се Artikelwörter als Pronomen или членски зборови како заменки. Што се тоа членски зборови кои се користат како заменки? Тоа се тип на неопределени заменки кои се користат како замена на именките кои ни се веќе познати. Исто така тие зависат од падежот и родот на именката. Го користат истиот суфикс како членот, односно суфиксот на членуваната именка. Како се формира реченица со членски зборови кои се користат како заменки?
нечленуваната именка или ein и негација на нечленувана именка, например kein, се деклинираат зависно од падежот, родот, машки, женски или среден род, и лицето, singular или плурал. Исто така, со деклинирањето се добиваат одредени суфикси. Неопределената заменка која потекнува од членски збор не опишува придавка. Например, Bist du mein Schüler? Ja, ich bin einer. Дали си ти мој ученик? Да, јас сум. Во оваа реченица не кажуваме ja, ich bin einer Schüler, туку само ja, ich bin einer. Sie hat neue Handy, aber ich habe keines. Таа има нов телефон, но јас немам. И уште еден пример. Ich bin in dem Kino. Ich bin auch in einem. Јас сум во кино и јас сум исто така во. А сега да започнеме со членските зборови како заменки за номинатив. Прво да ги повториме членуваните именки во номинатив за машки род der, за женски die, за среден род das и за множина исто die. Бидејќи се слични неопределените заменки со членуваните именки. Да видиме нивната сличност. За машки род неопределена заменка имаме eine, неопределена заменка keine и welche. За женски род eine, keine и welche. За среден род можеме да кажеме eins или eines. Во двата случаеви ќе биде точно. Или keines или keins и welches. И за множина немаме ein, бидејќи зборуваме за множина. Потоа имаме keine и welche, исто како за женски род. Повеќето од овие работи ни се веќе познати од видеата и предавањата за ниво A1. Да видиме примери. Die Armbanduhr ist kaputt. Kein Problem, hier ist noch eine. Часовникот за на рака е расипан. Нема проблем, еве уште еден. Das Auto ist zu teuer. Dort ist noch eines. Автомобилот е прескап. Таму е уште еден. Следен пример. Bist du mein Schüler? Ja, ich bin einer. Ова е реченица која веќе ја кажавме. Sind Sie eine Ärztin? Nein, ich bin keine. Дали сте вие докторка? Не, јас не сум. Ist das teuer Auto? Nein, das ist keines. Дали е ова скап автомобил? Не, тоа не е. Sind hier Geld? Ja, hier sind welche. Има ли овде пари? Да, овде има. Тоа беше за номинатив, а сега продолжуваме за акузатив. Исто така и ова е лесно. Да ги повториме членуваните именки по родови: den, die, das и die. Разликата меѓу номинатив и акузатив, како што знаеме, е во машкиот род, каде der станува den. А сега да ги прочитаме неопределените заменки во акузатив: einen, keinen и welchen за машки род.
Останатите родови и множината се исти како номинатив или за женски род eine, keine и welche, за среден род eins или eines, keins или keines и welches. И кога зборуваме за множина, имаме keine и welche. Како што прочитавме примери за номинатив, ќе прочитаме и за акузатив. Stefan hat einen Freund. Ich habe auch einen. Стефан има пријател, јас имам исто така. Maria hat neue Auto, aber ich habe keines. Марија има нов автомобил, но јас немам. Haben Sie noch Arbeit? Ich habe keine mehr. Имате ли уште работа? Јас немам повеќе. Er hat ein neues Handy. Leider habe ich keines. Тој има нов телефон, за жал јас немам. Möchten Sie eine Brille? Ja, ich möchte eine. Сакате ли наочари? Да, јас сакам. Hast du viel Geld? Ja, ich habe welche. Имаш ли ти многу пари? Да, јас имам. И последен пример, hat er ein schönes Bild? Ja, er hat eines. Има ли тој убава слика? Да, тој има. Тоа беше за акузатив и продолжуваме уште со датив. Ги повторуваме членуваните именки, а тоа се dem, der, dem за среден род и за множина den. Ова веќе го знаеме од видеото за датив или третиот дел од падежи од ниво A1. Неопределените заменки се исти како членуваните именки, односно einem, keinem, welchem за машки род. За женски род имаме eine, keine и welche. Потоа за среден род, исто како за машки, einem, keinem и welchem. И за множина имаме keinen и welchen. Да прочитаме примери. Bist du in Polizei gewesen? Ja, ich bin in einer. Си бил ли во полиција? Да, сум бил. Zu viel schlafen schadet einem. Во превод премногу спиење штети. Hast du mit jemand gesprochen? Nein, ich habe mit keinem. Имаш ли со некој зборувано? Не, јас немам. Ich bin in dem Kino. Ich bin auch in einem. Јас сум во кино, јас сум исто така во. Следен пример. Hast du mit Ärzten gesprochen? Ja, ich habe mit welchen. Имаш ли зборувано со докторите? Да, јас имам. И последен пример. Lara hat mit keinen getroffen. Или Лара не се сретна со никој. Тоа беа членските зборови како заменки. Се надеваме дека не се тешки кога се водиме според членуваните именки, кои веќе ги знаеме. Продолжуваме со вториот тип на неопределени заменки, односно indefinit pronomen für Personen oder Sachen.
Какви неопределени заменки за лица и предмети постојат? Веќе споменавме во претходните минути дека има неопределени заменки кои опишуваат само лица, само предмети и кои опишуваат и лица и предмети. Се сеќавате на оваа табела од пред неколку минути, нема да ја повторуваме уште еднаш. Да започнеме со неопределени заменки само за лица. Indefinit pronomen nur für Personen. Какви неопределени заменки само за личности постојат? Во ова видео ќе ги учиме man, која е безлична заменка или во превод кој било, потоа jemand, некој, irgend jemand или некој си, и niemand или никој. Дел од овие заменки сигурно досега сте ги сретнале во некои од претходните видеа. Да прочитаме некои општи граматички правила кои се поврзани со овие заменки. Се користат само во зингулар или еднина, но не и во множина. Глаголот се конјугира секогаш во трето лице еднина. Овие заменки ја променуваат својата форма или се деклинираат зависно од падежот. Во говорен јазик најчесто се користат само номинативните форми без разлика на падежот, но сепак ќе ги учиме сите типови. Да ги видиме разликите. Од левата страна ќе ги прочитаме за номинатив, во средината акузатив, од десно за датив. Во номинатив имаме man, jemand и niemand, односно кој било, некој и никој. Ако зборуваме за акузатив, како што кажавме, тие ја променуваат својата форма или се деклинираат зависно од падежот. Имаме man се променува во einen, jemand се променува во jemanden и niemand во niemanden. А при датив, man се променува во einem, jemand во jemanden и niemand во niemandem. Да започнеме со man или било кој или некој. Кога и како се користи оваа неопределена заменка? Кога не се зборува за одредена личност или не постои вршител на дејство. Исто така, важно е да се спомене дека безличната заменка man нема исто значење со именката man со две на букви, која значи човек или маж. Оваа неопределена заменка ја имаме сретнато во видеото за дополнителна ниво А1 граматика, првиот дел, и за да си повторите можете да го гледате видеото. А сега да прочитаме примери. Man darf hier nicht parken, не сме овде да се паркира. Значи во оваа реченица немаме вршител на дејството. Kann man hier sitzen? Може ли овде да се седни? Als Schüler muss man täglich lernen. Како ученик треба секојдневно да се учи. Hier darf man Hunde nicht mitnehmen. Овде не смее да се носат кучиња. Man sollte sich jeden Tag freuen. Треба да се радува секој ден. Es ist schön, wenn ich einen treffe. Убаво е кога јас среќавам некој. Es ist interessant, einen lieben.
Интересно е да се сака некој. И последен пример за man. Zu viel lernen schadet einem. Премногу учење штети. А сега продолжуваме со jemand или некој. Jemand опишува заменка без пол и без лице. Може да се спои со irgend во irgendjemand, кој има исто значење некој или во превод би можело да биде некој си. Да прочитаме примери. Jemand repariert den Bus. Некој го поправа автобусот. Möchte jemand Kaffee oder Tee? Сака ли некој кафе или чај? Irgendjemand hat den Salat gegessen. Некој си ја изеде салатата. Kann jemand mir Geld leihen? Може ли некој да ми позајми пари? Следен пример. Ich habe jemanden gesehen. Јас видов некого. Jemand hat etwas für dich gesagt. Некој кажа нешто за тебе. Thomas hat mit jemandem getrunken. Томас пиеше со некој. Spricht hier jemand Deutsch? Зборува ли овде некој германски? И третата заменка, која ќе учиме во ова видео е niemand или никој. Се користи кога опишуваме негирање на заменката jemand. Да видиме примери. Leider war niemand da. За жал, никој не беше таму. Niemand zu Hause spielt Poker. Никој дома не игра покер. Niemand hat mich besucht. Никој не ме посети. Hier spricht niemand Deutsch. Овде не зборува никој германски. Niemand mag schlafen. Никој не сака да спие. Sie hat mit niemanden telefoniert. Таа не телефонираше со никој. Ich möchte niemanden treffen. Јас не сакам со никој да се сретнам. Hast du im Café niemanden getroffen? Не сретна ли никој во кафичот? Ich habe mit niemandem gewohnt. Јас не живеев со никој. А сега, после толку многу примери, да видиме што сте запамтиле, односно да направиме мала вежба. Пополнете го зборот, односно неопределената заменка која недостасува во реченицата. Има ли тука доктор? Да, тука има. Како што кажавме, најважно е да се знае родот и падежот во реченицата. Ist hier ein Arzt? Ja, hier ist einer. Втора реченица. Купуваш ли ти нова врата? Не, јас не купувам. Kaufst du eine neue Tür? Nein, ich kaufe keine. Смее ли тука да се пее? Darf man hier singen? Може ли некој на мене идеја да ми даде? Kann jemand mir Idee geben?
Никој не е побрз од мене. Niemand ist schneller als ich. И последна вежба. Јас немам никој сретнато. Или јас немам никој видено. Ich habe niemanden gesehen. Се надеваме дека видеото ви се допадна. За кратко време ќе биде снимено и вториот дел од предавањето за неопределени заменки. А до тогаш следете на Instagram и на YouTube.